орелски крилја как да си метнех и в наши страни да си прелетнех. На наши места ја да си идам, да видам Стамбол, Кукуш да видам. Да видам сунце дали и таму угревјат мрачно како и ваму. Ако како овде сунце ме стретит, или пак мрачно сунцето светит, на път далечен ја ке се стегнам и в други страни ке си побегнам. Каде што сунце светло угревјат, каде што небото ѕвезди посевјат. По 17-ти пат Струга ги пречека поетите од целиот свет како да е нивен роден град. Тука на бреговите на Охридското езеро, оддавајќи им почит на браќата Миладиновци, големата поетска манифестација Струшките вечери на поезијата ги собра претставниците на поетскиот збор, критичарите, љубителите на поезијата, на заеднички договор и заедничка свеченост. Оваа поетска република, како веќе е наречен овој поетски фестивал, живееше четири дена во знакот на поезијата. Годинава симпозиумот беше посветен на една мошне значајна и интересна тема, опфатена под насловот Поезијата и критиката. Во многобројните искажувања беа опфатени разните аспекти на овој однос, низ кои се преточуваат суштинските проблеми на релацијата креација и интерпретација. Се разбира, имаше различни мислења околу тоа што значи поезијата за критиката и критиката за поезијата, но во изнесените ставови се надзираше и една заедничка основа врз која различните мислења доаѓаа во допир. Емисијата има за цел повеќестрано да се осветлат можните приоди кон темата поезијата и критиката. Во таа насока и нашата одреденост, еден критичар да им поставува прашања на поетите, а еден претставник на поезијата да ги испрашува критичарите. Преку овие разговори, нашите камери ќе ви овозможат средбата со најзначајните учесници на овој голем поетски собир. Другар Гавриловиќ, кога се разговара за врските и односите помеѓу поезијата и критиката, секако е интересно да се разговара и на тема како критичарот влијае врз самото творештво поетско, а истовремено како, дали тој може да влијае и на поетот во едно идно време. Па, знаете како ја мислим? Ја мислим да то зависи од многих околности. Неки пут критичар може да утиче на песника, знаете. Нажалост су то негативни случаеви. То су они случаеви кад критичар обесхрабри песника, таквих случаева у историји свих наших книжевности југословенских и не само њих имамо безброј. Обесхрабри га погрешном оценом, на известен начин га рани, знаете, и онда то утиче вероватно на један дужи период његовог стваралаштва. То је једно. Друго, може критичар и у позитивном смислу, чини ми се, да делује на песника утолико што ће му указати на некакве могуће слабости, на нешто што, на неки простор који песник наслућује, а критичар га открива, знаете. Према томе, тај однос је јако сложен. Наравно, оно што је опасно ту, критика не сме да буде судија у оном смислу у којем се она често код нас показује. Поготово, чини ми се, уверен сам наиме, она не би смела да буде судија у оном смислу да са неких других тачака гледишта процењује книжевно дело. Знаете, не само као книжевно дело, као книжевну вредност. Ту може критичар да погреши, може. па да донесе погрешен суд, било у позитивном или негативном смислу. Али, ако критичар оцењује дело са неког другог стајалишта, са друге тачке гледишта, ако му прилази идеолошки, моралистички, педагошки, све оно што је данас јако присутно, нажалост, код нас, или приватно, онда је то штетна критика, чини ми се. Критика која може јако да сузи и осиромаши простор книжевног изражавања и да нанесе праву штету книжевности. То је уосталом проблем наше епохе, јел? Та такозвана нормативна или догматска критика која се непрестано идеологизира книжевност, а идеологизирајући книжевност, она пренебрегава једну чињеницу да је книжевност пре свега естетски феномен, па онда све остало. Во тој поглед секако дека значајно место има и уметничката марксистичка критика. Како вие гледате на тоа? Требало да прође више од, па, 15-так година, чак и код нас, а да не говорим у свету, развоја који показује да марксистичка критика напушта своје старе схеме, да престаје да буде у већини случајева оно што је била нормативна, социолошка, идеолошка и догматска, и да покушава да са тачке гледишта марксистичке филозофије испита и одреди природу естетског феномена. А естетски феномен, то је, значи, одређивање природе саме уметности. Па одатле тек, чини ми се, то је дилема у којој се данас налази марксистичка критика. То је, рецимо, негде тамо близу 30-их година почео, рецимо, Грамши у Италији. Онда наша критика нешто или теорија покушава то нешто да чини. И ја сам уверен да док се та криза мишљења у марксистичкој филозофији и естетици не превазиђе, дотле ће стално та дилема постојати. Хоћемо ли, а морамо, усредити своју теоријску пажњу и критичку на природу уметности, па тек онда на односе које уметност гради са другим облицима духовне делатности, или ћемо се задржати на оним баналним, заморним шемама да уметност чисти одраз једне историјске ситуације, едног друштва и тако даље. ¿Cuál es su opinión hacia la crítica? ¿Cómo se siente cuando hablan bien de usted o cuando le critican? Какво е вашето мислење за критиката? Како се чувствувате кога пишуваат за вас? Никогаш не сум и придавал значење на критиката. Јас сум многу критикуван поет, и во добра, и во лоша смисла на зборот. Многу сум бил пофалуван и многу напаѓан. На критиката обично не посветувам многу внимание, не затоа што таа не ме интересира или не го заслужува тоа, туку поради тоа што не се совпаѓа со мојот карактер и затоа јас не им посветувам многу внимание на таквите нешта. Јас сум поет што видел многу. Поет сум за кого се изречени најголеми пофалби и најголеми навреди. Денес, јас сум надвор од сите стравови и изненадувања. Мене повеќе критиката не ми прави никаков впечаток, без оглед на тоа дали ме пофалува или тешко ме напаѓа. Но секако верувам дека критиката е многу корисна и дека таа може да ги продлабочи нештата. Но тоа се случува секогаш кога критичарот настапува со чисти намери и кога не поаѓа од никакви интереси и не прави политички и литературни маневри. Од политички причини мене во светот секогаш многу ме напаѓаат. Тоа започна од оној момент кога им се приклучив на комунистите. Дотогаш критиката ми беше наклонета, но од тој момент критиката ми го сврте грбот, нарекувајќи ме беззначаен поет. Така денес јас сум поет кој е имун од изненадувања. Јас сум афирмиран и не ги читам критиките во кои ме напаѓаат. Јас знам дека ако ги читам, ќе ми предизвикаат болка, а особено кога сум убеден дека тие се неправедни. Y soy un poeta que tiene cierta seguridad en sí mismo, trabajo siempre con gran entusiasmo. Y no suelo leer cuando sé que me atacan demasiado, no suelo leerlo porque puede a veces hacerme daño cuando veo que son cosas injustas. Дали сметате дека критиката може да има влијание врз делото на поетот и какво е вашето искуство во таа смисла? Сето тоа зависи од поетот. Ако поетот не е сигурен во себе, критиката може да му нанесе многу зло, а особено ако тој е уште млад. Бидејќи кога некој е многу млад, критиката може да му помогне или наполно да го уништи. Затоа секогаш сум се обидувал да не придавам големо значење на критиката и признавам дека секогаш кога критиката ме напаѓала или ме воздигнувала, јас не сум ѝ придавал големо значење. Поради тоа мислам дека критиката за младиот поет може да одигра позитивна или негативна улога. O cuando la crítica me ha exaltado. Pienso que para la gente joven la crítica puede ser una cosa grave y una cosa positiva. Критичарот може да згреши. Дали истото може да му се случи и на поетот? ¿Piensa usted que también el poeta puede hacer errores? Критиката од својата гледна точка може да погреши, а што се однесува до поетот, не знам какви грешки може да направи тој. Поетот може да направи грешки во еден период. Тој може да има сигурен пат, а потоа може да скршне од тој пат. Тоа не би требало да се случи, но мислам дека понекогаш за поетот грешките може да бидат плодни, корисни и добри. Тој потоа може да се врати на својот сигурен пат после направените грешки, но збогатен и со пошироки видици. Una gran fuerza y con una visión más clara todavía. Другар Јаневски, вие на ова почва, во овој простор, присуствувате веќе повеќе од 30 години. Како автор, кој што има забележителен број и поетски и прозни книги, но и како автор кој што има и еден однос искажан кон оние појави што литературата, творештвото го следи. Една од тие појави е критиката. Сега сме во Струга на овој фестивал на Струшки вечери на поезија. На симпозиумот е темата точно тоа, критиката и поезијата. Кој е вашиот основен појдовен импулс кога приоѓате кон таа тема? Па ја пред неколку години во еден интервју реков дека критиката била преблага према моите дела. Тоа веќе дава повод да се помисли дека ја немам причини да ја нападнам критиката. Ја мислам дека тоа не значи така, токму. Да, ви. И тоа е еден некритичен однос, значи. Да, ја реков немам намера, не, се добива впечаток дека немам намера да ја нападнам критиката, но одма би додал дека немам ни големи причини да ја фалам. Јас би сакал да напоменам овдека дека оваа наша денешна критика на овој наш регион малку премногу е апострофирана. Мислам да помалку стануваме и нездраво нетрпеливи према творештвото на тие луѓе кои се занимаваат со критика. Но, зошто да не кажеме дека таа критика, нам ни се допаднала или не, станува наш дел. Сметате, значи, дека критиката како појава, како човечка дејност, е едно иманентно својство на човекотворец, критичкиот чин. Меѓутоа, сега да видиме, да се конкретизираме, мислам, во однос на појавата на нашата македонска критика. Дали вие како поет, кој што бил благо ценет, како што велите самиот, имате некој преблаго, добро, тоа е уште, мислам. Имате некои согледувања кои што би биле не преблаги, ама не преостри, туку барем остри во однос на критиката? Меѓутоа, ако би говореле сега каде да ја свртиме својата острица кон критиката, ја би бил најсреќен кога би можел да кажам: критиката почна себе си да се преиспитува. Пред таков став, пред таква револуција, ние можеме само со молк да ја поздравиме. Што значи тоа преиспитување? Најпрвин, имавме ние еден многу несреќен живот во нашата литература во времето на конфронтациите. И речиси скоро никој од неколку генерации не беше поштеден да не завзема ставови. А морам да ви кажам дека ни критиката не можеше да се издигне на таа слабост. Најпосле, па и слабоста е дел на нашиот живот. Тоа е ова што го сублимирате како едно сознание дека критиката се преиспитува во овој миг, нали? И дека зрее, нали? Дека доаѓа до некои сознанија. Да, она созрева и е негде, можеби да не прорекувам, али е можеби негде на патот да се преиспита самата себе си. Не би сакал да кажам дека вашиот однос со критиката е идиличен. Вие бевте благо критикувани, а вие сега ја фалите критиката. Меѓутоа, сметам дека влеговте точно во едно средиште на критичарскиот миг денес кај нас. Тоа е тоа преиспитување и зреење. Познавајќи ги луѓето, да не набројуваме имиња, тука се сите присутни, од најмладите до постарите, мислам, познавајќи ги луѓето, ја доаѓам до таа увереност. Дефинитивно и се создаде една трпеливост во односите меѓу луѓето. Тоа не смееме да го сокриеме. Сеедно што ова сега ќе го слушаат илјадници, илјадници, илјадници луѓе. Не ни биле односите идилични. Некогаш некој со некого не се поздравувал. Не сме имале ни добри зборови еден за друго. Меѓутоа, мислам да, овај, сега се иде кон некој нов однос, но однос кој не ќе не смекне, не ќе не направи ровки, амебни, него ќе не учврсти. И токму преку сите неволи што сме ги доживееле, сме ги пребродиле, сме станале мудри. Неволата е мудрост на човекот. Балада за тој што не бил никогаш во Гранада. Далеку преку море, зад планини и полја, други сонца се вишат сега над главата моја. Јас никогаш не сум бил в Гранада. Мојата сива глава, изгубените лета, старите избришани патје би сакал да ги сретам. Јас никогаш не сум ја видел Гранада. Зелена гранка од светлина дајте и на мојава рака. Едно јавање долго и една узда кратка. Јас никогаш не сум влегол в Гранада. Каков непријател се населува на нејзините бедеми сега? Кој пак во слободниот ветар и во одјекот негов? Јас никогаш не сум бил в Гранада. Градините нејзини денес кој ги прави зандани пусти? Кој ли на распеаните чешми сега им затвора усти? Јас никогаш не сум ја видел Гранада. Дојдете вие што никогаш не сте биле в Гранада. Крвта се излеа таму, крв што ме вика, што страда. Јас никогаш не сум влегол в Гранада. Од мојот најдобар брат крвта се истури веќе. Крвта по миртите и по дворовите тече. Јас никогаш не сум бил в Гранада. Од мојот најдобар другар по тие мирти цветни крвта тече, по Даро крвој течат, по Хенил. Јас никогаш не сум ја видел Гранада. Ако се кулите вишни, вишни сме со храброст и волја. Дојдете по планини, по мориња и полја, ќе влезам во Гранада. Другар Матвеевиќ, јас ве молам на почетокот да ни ги кажете вашите размислувања во врска со односот помеѓу поезијата и критиката. To je tema koja je bila predmetom ovogodišnje Struge. Ja se uvijek bojim kad se govori o vjekovnoj netrpeljivosti između kritičara i pjesnika, između kritike i poezije, da se razgovor ne skrene na krivi put i da ne rezultira nizom općih mjesta koja ne mogu doći do one razine gdje se stvarni neki problemi uobličuju i uočavaju. Imamo u stvari dvije vrste govora kritike koje mi se čini da su danas jednako štetne. Један је идеолошки говор који се настанио и у критику, који се настанио и у поезију, и тако да овдје о односу поезије и критике можемо говорити доиста у пуном смислу ријечи. А други говор је технолошког типа, технолошки језик један који већ десетак, 15 година је зацаревао европском, не само европском, и америчком такођер критиком, и који такођер не даје исказе који би били у неком битном односу и дослуху са самом поезијом. Што се тиче нашег пјесништва, ја бих могао рећи само то да сам ја доста некако зловољан читалац поезије. Ја читам поезију као, на почетку читања, као да ме боли зуб. Чини ми се да је све познато, да је све речено, а онда тек кад нађем неке нове исказе, свјеже и неке имагинативне продоре у нешто ново, онда тек почињем читати са задовољством. Дуго треба док се јави то задовољство. Чини ми се да је важно уочити у односу управо на ову тему која је предложена Струги, однос критике и поезије, важно је уочити то да је наша поезија, уопће поезија је често пута доведена у прилику да буде критика, па чак и полемика, онда кад сама критика нема могућности да буде полемичка критика, да иде до краја, да буде радикална и да све поставља пред себе као предмет. Видјели смо доста такових и језичних, и алузивних, и других могућности којима поезија исказује критичке садржаје у друштву, оне критичке садржаје које критика у експлицитној форми свога изјашњавања не може казати. То ми се чини да је једно важно искуство кроз које смо ми прошли. Жао ми је што оно није дошло до израза и што није исказано на самом овогодишњој Струги. Друга једна ствар, чини ми се да је наша поезија проживела искуство једнога неконтролираног и недисциплинираног метафоризирања. Чини ми се да је много пјесника подлегло једној навади метафоризирања по сваку цену, стварајући метафоре без покрића. Ја то зовем метафоре без покрића. Не видите шта је иза тих метафора. Кроз то се јавља једна бојазан од једноставног исказа, од простих, упрошћених, јасних исказа. И у критици се јављала та бојазан која је подлегла свом било идеолошком, било технолошком говору, а и у поезији такођер. Чини ми се да рјешење вјековних криза леже само у томе са колико смијености ће исказ постати непосредан, изворан, потпун и аутентичан, да тако кажем. Ето, то би биле неке основне опсервације о овогодишњем разговору. Објавувањето на вашата книга во 1971 година под наслов „Пригодна поезија“ во Париз, која што го доживува и своето второ издание, дали значи истовремено залагање, застапување на друг вид на поезија, на една пригодна поезија, и што подразбирате под тоа? И сам појам пригодна поезија није дефиниран. Ја сам пошао од једног Гетеовог концепта. Гете је говорио: „Све моје пјесме су пригодне пјесме.“ Ја сматрам да би било добро да сва поезија буде, да поезија буде у што већој мјери она пригодна поезија у којој је пјесник готово цијелога живота чекао цијелим својим бићем пригоду да дође. То је поезија епохе, чини ми се, која исказује пјесниково виђење епохе и пјесников сензибилитет у одговарајућој епохи, према томе и сензибилитет саме епохе. Дакле, она пригодна поезија гдје се цијелим једним бићем пјесничким чека кроз цијели пјеснички живот одговарајућу пригоду. Тек кад дође до те конвергенције, онда поезија може бити аутентична, права поезија. Товариш Рождественски, ви имеете... Какво е вашето литературно искуство со критиката? Не би рекол дека на човека му е пријатно кога го напаѓаат. По-моему, это не очень нормальный человек, который бы говорил, что, ну, лично мне нравится, когда меня ругают. Јас не го разбирам еден човек, нормален човек, кој што говори дека му се допаѓа кога го напаѓаат, доколку чесно си ја врши својата работа. Се разбира, не е пријатно кога те критикуваат. Но кога минува првата, така да речам, лутина, потем почнуваш сериозно да ја читаш статијата, сеедно кој ја пишувал, без оглед по каков повод. То потом начинаешь уже серьёзно читать статью, кто бы её ни писал и по какому бы поводу он её ни писал. И, в общем, делаешь... Ти извлекуваш не директни заклучоци, но го уважуваш мислењето на критичарот, не за да пишуваш онака како што тој сака. Не, туку просто го согледуваш гледиштето на човекот, поинакво отколку што е твоето сваќање. Иного человека, чем ты и чем твой То же самое, когда речь идёт о статьях. Истото се однесува кога станува збор за статија која те фали. Сите пофалби природно се пријатни, но авторот на некој начин се коригира, бидејќи авторот сам си ја знае цената, не затоа што те претставуваат повисок отколку што си, туку обратно, бидејќи секој си ги знае своите слабости. Себя представляет каким-то больше, чем он есть. Нет, наоборот, он знает свои слабости, ибо, как правило, Ниедна моја стара песна не ми се допаѓа, што значи дека веќе подобро ги согледувам слабостите. Мислите ли вие дека критиката во Советскиот сојуз и воопшто може да создаде еден вид пат за поезијата и да направи откривање со својот теоретски механизам, поглед кон иднината? Сделать откровение своим теоретическим механизмом, своим взглядом в будущее. Наверное, может. Веројатно може не за сета поезија, туку за одделни литературни дела. Поетите се разни индивидуалности и природно е и критичарите да се од разна индивидуалност. И како што има поети слични еден на друг, исто така има и слични критичари. Но според моето мислење, критичарот може да му помогне на поетот да погледне врз себе што самиот човек не е во состојба да го стори тоа. Не в состоянии. Не поради тоа да објасни што сакал поетот да каже со таа песна, понекогаш и тоа е точно. Но понекогаш тоа станува смешно. Така читаш и си мислиш, види што сум сакал да кажам. Навидум критичарот во тие случаи оди подалеку од поетот, но тој не оди подалеку, туку оди на друга страна. Така што јас не мислам дека улогата на критичарот е применета, дека постојат поети, а кај нив, како во дворецот на неговото величество, постои штаб на критиката. Они могут воспользоваться книжкой или стихотворением. Вистински критичари кои се застапуваат за литературата, кои не поднесуваат ништо што е фалш и лажно и не ја користат книгата или песната како одскочна даска, можат да кажат не само за поетот, туку и за патиштата на литературата, за правецот на литературата, да направат анализа и во минатото и сегашноста, да мечтаат за иднината. Јас не сум за теорија. Мене повеќе ми се допаѓаат такви критики, кога критичарот не се затвора во рамките на песната, туку тој излегува од тие рамки, прави екскурзии во минатото во корист на делото, а не поради тоа што тој се обидува да ја покаже својата ученост и академизам. Но во имя пользы дела, во имя дела, а не потому, что он пытается просто, как это бывает, показать свою образованность или свою академичность. Антипатичноста на поетот спрема критиката е позната. Што мислите за тоа? Qu'est-ce que vous pensez sur ce sujet ? Est-ce que vous pouvez... Не би рекол дека тоа е некаков вид антипатичност во вистинската смисла на зборот. Сите ние сме задоволни кога ќе прочитаме еден допадлив текст напишан за нас, но најчесто не сме задоволни ако тој не е доволно опширен или не е доволно разбирлив. Ou bien on s'aperçoit qu'ils n'ont rien compris, que le critique n'a rien compris. Ќе речам уште, кога критичарот не е доволно позитивно ориентиран, или пак најлошо е кога поетот сваќа дека критичарот не го разбрал. Лотремон велеше дека е многу важно критиката во целост да го свати поетот. Тоа е точно, но под еден услов: критиката да претставува навистина критика. Често критиката се обезвредува себеси и таа е една обична нула. Јас бев многу кратко време професионален критичар во еден голем париски весник. Пишував три критики за поезија неделно. Јас сватив дека еден поет не треба да ги критикува другите поети, бидејќи сметам дека тоа е невозможно. Ние како поети не живееме на иста бранова должина. Поетот во себе носи еден вид свој свет и кога пишува критика, тој се обидува тој свој свет да им го наметне на другите, да им даде улога на читателите во неговата внатрешна игра. Затоа тешко се доаѓа до разбирање ако не се има голем талент. А освен тоа, треба и да се најдат читатели кои исто така ќе бидат талентирани за читање поезија, кои ќе се соживеат со она што го опишува поетот, читатели кои можат да ве разберат и да ве ценат. Најбитно е да се даде информација дека една книга излезена од печат и да се каже за што зборува книгата. Не е потребно само да се брбори, а ние во Париз сме вистински жртви понекогаш на едно брборење што го прави еден вид париска мафија, која настојува да се зборува за едни поети, а да се запостават другите. Затоа најчесто се случува вистинските вредности да бидат откриени после смртта. На пример, најголемиот дел од поетите од 19-тиот век ние денес ги читаме, ги сакаме и ги согледуваме во вистинската светлина, а додека биле живи, тие биле скоро непризнаени. Et il est possible à ce moment-là de découvrir de nouveaux poètes. Par exemple, au 19e siècle, la plupart des poètes que nous connaissons aujourd'hui, que nous aimons aujourd'hui, eh bien, ce sont des poètes qui n'étaient absolument pas connus dans leur vie. Vous pensez que ça existe aujourd'hui aussi ? Mais bien sûr, ça existe. Мислите ли дека тоа постои денес? Секако, тоа и денес постои, тоа само поради фактот што постои таквата мафија, за жал морам да го употребам тој збор, мафија на критичари кои зборуваат само за своите пријатели, за другарите, познаниците и на тој начин голем број поети кои се добри поети денес не се познати. Јас повторно ќе го наведам примерот од 19-тиот век. Верлен, Рембо, Лотремон, сите тие воопшто не биле познати во нивно време. Постојат ли можности да се промени таквата ситуација? Не, тоа е невозможно. Ништо не може да измени таквата ситуација. Франција, а тоа пред сѐ се подразбира Париз, и за да останете како поет непризнати, доволно е само тоа да не живеете во Париз, како фин Парижанин кој живее во Париз. Тоа кај нас, ете, ги преминува сите граници. Има 52 милиона Французи, а само 5 милиони Парижани. Поетот од провинција мора да живее во Париз и ако не дојде во Париз, никогаш нема да стане познат како поет сѐ додека е жив. Тоа е ужасно, но за жал тоа е вистина.